Синоќе во Струмица Сдруженијето Родителски фронт одржа дебата на тема «До каде сме со родот», чија цел беше преку аргументирање да се приложат фактите за и околу проблематиката за родот. Родителскиот фронт заедно со фондацијата Елиуса со месеци алармираат околу измените на законот за матична евиденција и законите кои ја третираат родовата идеологија. Аргирета Атева со став дека најважно е народот суштински да се освести околу ова прашање и да разбере што значи родовата идеологија, со која цел се наметнува истата и секако родителите навремено да реагираат со цел да се спречи ширењето на ова движење. Прво што треба да се направи е народот да се сензибилизира, да разберат што значи точно родовата идеологија, која е разликата помеѓу родот и полот и зошто цело време се наметнува родот наместо полот, како што е родова еднаквост наместо полова равноправност. Кога народот значи ќе се сензибилизира по тоа прашање, после сето останато останува на него. Значи родителите треба да реагираат во училиштата, кои ќе видат дека нивните деца се индоктринирани без разлика дали има нешто такво во учебниците или дали пак со некој документ кој што е пратен од Министерството за образование и наука или пак од Бирото за развој на образованието. Значи, доколку видат дека станува збор на место пол, зборуваат за род и покрај тоа, покрај машки и женски род, они зборуваат за транс и друго, дефинитивно родителите треба да реагираат по тоа прашање. Се додека ги има они организации, односно родовите идеолози кои што го туркат сето ова, се до тогаш ќе постои нели коалицијата за заштита на децата како и родителски фронт, кои што се наши партнери, ќе организираме вакви дебати каде што ќе го освестуваме на еден вид народот. Граѓаните не смеат да подклекнат на надворешните влијанија кои ја туркаат оваа девиза. Големи пари се влеваат преку граѓански организации, кои место пол во регулативата наметнуваат да стои поимот род, рече Танушев Ѓорги, советник и председател на Комисијата за еднакви можности на жените и мажите во Општина Струмица. Факт е дека всушност голем дел од она што беше прикажено во медиумите, дека над 707 милиони долари влегле низ Европа во последниве 10 години. Јас знам дека само за една наша организација, невладина, има над 7 милиони долари внесено во истиот период. И таа итекако влие во законите, во политиката, во сите сфери каде што делува. Од друга страна, здруженијата сега што се формира воопшто немаат ниту шанса да пристап до такви финанси, но ете, ако има такви докази, нека ги извадат. Оно што јас го видов за другата страна беше апсолутно неспоредлив, во благо кажано. Но ставам простор, еве, да истакнат, да извадат конкретни финанси, секој има презиме, секој има даночен број, секој има некакви документи, па да видиме колку е тоа вистина, бидејќи наративот ова е за сега само наратив во Европа колку дали. Не, во Македонија. Инаку, граѓанската организација Родителски фронт постои од септември минатата година и од тогаш панатаму активно се занимава и се залага за заштита на децата од родовата идеологија и ги промовира традиционалните семејни вредности.